Бебе старо 20 дена се наоѓа на педијатрија во Штипската клиничка болница, бидејќи неговите родители останале без дом, тврди таткото Дејан Велков. Причината зошто се решил на ваков чекор е агресивноста на мајката на неговата сопруга, која по вчерашната кратка, но жестока расправија, брутално физички се пресметала со нив и ги избркала на улица. И сега нема дека да одеме, детето ми е хоспитализирано, значи ден, два, три у болницата, додека жената ја оправиме. Последица од кавгата е хоспитализирање на 25-годишната Петка Златкова Велкова на хируршкото одделение во Штипската клиничка болница, откако паднала во безсознание по ударот во тилот од страна на нејзината нервозна мајка. Јас кога отидов, значи, у другата соба да го ставам детето, излавам, одам кај дневната и нејзината мајка, значи бабата, ми вика: „Оди да си ја спасиш, ако ја спасиш жената.“ И жена ми лееше на подот во дневната, ја дигнав, ја потпрев на кревето, јазикот ѝ, значи, беше проголтнат. Извадив го јазикот јас на жената, она беше у безсознание. Вчера во болницата примена е жена со телесни повреди и прегледана е од хирург и веднаш е сместена на одделението за хирургија. По изјавата на докторот хирург, таа е моментално во стабилна здравствена состојба. Од полицијата го потврдија случајот, но како што велат, по пријава поднесена од 28-годишниот Велков во Кочанската полициска станица, бидејќи инцидентот се случил во семејниот дом на неговата сопруга во Кочани. Во меѓувреме, таткото на повредената млада мајка поднел пријава против неговиот зет. Надлежните истражни органи работат на расчистување на случајот.